во организација на Факултетот за медицински науки при Универзитетот Гоце Делчев во Штип. И оваа година, како и секоја претходна година, еве веќе осми пат, осми поред, го организираме симпозиумот со наслов мултидисциплинарен пристап во стоматолошката практика, каде што имаме поканети предавачи од странство и наши професори тука од нашиот факултет. Како што спомнав, значи секоја година учествуваме во едукација на докторите стоматолози од Македонија. Настанот е акредитиран од Стручната комисија при Стоматолошка комора со 8 бода за пасивно учество, додека за предавачите 12 поени. Задоволни сме од присуството на колегите доктори стоматолози, исто така имаме доста присутни наши студенти. И мислам дека ќе на крај на овој ден, после поминати, откако ќе поминат сите овие презентации, сите предавања, секој од тука што ќе замени ќе има некоја корист и некое друго искуство, секако споено науката со праксата во она што ќе го изнесат нашите предавачи. Колку е значено ова и за студентите? Од огромно назначено се за студентите, затоа што и самите студенти учествуваат на други панивни конгреси, кои што ги организираме не само ние, него и на страна. Еве, следат некои такви настани кои што ќе бидат во нивна организација, како што се студентски конгрес, летна школа, на кои што самите студенти треба да презентираат, треба да направат некако истражување или пак да учествуваат на некои од тие работилници кои што ќе бидат организирани од нивна страна, секако со наша поддршка. Така, денеска имавте ваше предавање за тоа колку, на кое ниво е оралното здравје на старите лица во Македонија? Па вака, оно што може да се забележи во секојдневната стоматолошка пракса, моја и на другите колеги, можеме да забележиме дека оралното здравје, доминантно кај постарата популација, е на ниско ниво. Оно што мора да се напомене дека стоматолозите, кои што се на 21 век, модерните стоматолози, мора да се насочат кон оралното здравје на старите лица. Подобрување на состојбата на нивните заби, подобрување на состојбата на меките ткива, подобрување на состојбата која што се насочува кон оралната хигиена, се со цел да ги превенираме заболувањата кои што може да настанат кај истите, а од друга страна да го подобриме и квалитетот на живот кај старите лица. Што се должи ово? Ниското ниво врз основа на она искуство што го имаме ние се должи на недостатокот на превентивни програми кај истите во минатото, понатаму недоволната заинтересираност на стоматолозите да го подобрат оралното здравје кај старите лица и секако она искуство што си го носат лицата, нивната недоволна свесност за оралното здравје особено кај старите лица, недоволната орална хигиена која што имаме кај нас и секако несоодветниот економски статус што ги имаат старите лица во нашата земја. Особено ова се однесува на институционализираните стари лица кои што се сместени во тие домови за стари лица, каде што нивото на оралното здравје е на вистина катастрофално, може да се каже.